чест. Уживавме во дуото на Меглена и Матеј, кои морам да признам дека одлично свиреа, но ајде, Матеј, да ни кажеш со што ни се представи? Со композицијата „Две глувчиња“. Супер, вие сте братче и сестриче, да им кажеме на гледачите. Е, сега да ни кажете како и од кога вие свирите и како ви започна љубовта, јас да дојдам измеѓу вас. Јас почнав да свирам од 4 години, кога ја слушнав таа музика, одма сакав за свирење. Супер, а твојата сестричка? Јас свирам од 5 години и јас кога го слушнав тој инструмент, сакав да го пробам и ми се свиѓаше многу. И од тој ден и до ден денешен продолжи да си свириш добро. Имате многу медали, награди и признанија кои што ги имате освоено. Тоа зборува за сето она што го правите вие. Верувам дека имате некои кои што најмногу ги сакате, дипломи кои што ги имате добиено? Да. Веројатно, овие се твоите, Матеј, а тие се на Меглена. Ајде да ни кажете нешто повеќе, која од овие ти е најдрага? Ова. Каде имаш освоено и кое место? Ја имам освоено во Бугарија и во 2017 година. Супер. Ајде да му дадеме аплаус на Матеј. Тебе, Меглена, која ти е омилена диплома? Ова. Сврти ја само кон камерите. И кажете ми во кое музичко училиште одите, Матеј? Во Јоаким Крчовски. Добро. Тоа е вашето музичко училиште, така? Да. Добро. Во класата на кој професор? Лариса Жулина Митовски. Поздрав до неа, затоа што многу убаво ве подготвува, и да им дадеме уште еднаш аплаус на овие исклучително талентирани музичари. Вие пополека може да си се вратите на вашите места, а ние да продолжиме со креативните ученици кои што, како ви кажав, денеска во студиото ќе ни донесат вистинска пролет преку сите оние нивни изработки.